Се наоѓаме пред Музеот на македонската борба за државност и самостојност, за која се потрошени повеќе од 17 милиони евра наши граѓански пари. Во овој музеј воопшто ги нема клучните датуми и ликови од македонската борба за државност и самостојност. Воопшто не се споменува 11 октомври, кој вчера го славевме како ден на народното востание и борбата против фашизмот. Ги нема првоборците од 1941-та, првите партизански одреди, клучните битки во народноослободителната борба, со кои партизаните и партизанките се изборија за македонската држава. Од музеот се избришани создавањето на македонската народноослободителна војска, февруарскиот поход, првите органи на македонската народна власт. Почитувани граѓани и граѓанки, оваа зграда не е музеј на македонската борба за државност. Во оваа зграда антифашистите се претставени како крвници, а фашистите и нивните соработници како жртви на комунизмот. Во оваа зграда нацистичкиот слуга Ванчо Михајлов е претставен како херој, а се негираат вистинските херои од народноослободителната борба, кои пожртвувано се бореа и се изборија за слобода на државата со име Македонија. Во овој музеј нема место ниту за клучните политички фигури кои се изборија без капка крв за самостојна Република Македонија. Во името на сите комити, партизани и политичари кои се бореа, се изборија и ја изградија македонската држава, во името на правдата, во името на вистинската историја на Македонија, ветуваме дека после 11 декември ќе го ослободиме партискиот музеј на обвинетиот Никола Груевски од лажните херои и лажната историја.